Пораката што сакавме да ја испратиме е многу јасна и недвосмислена, таа гласи не во наше име. Тоа е една ад-хок интервенција со која сакавме да покажеме дека се уште сме тука и не му даваме легитимитет на законот за медиуми и на согласноста што некој ја дал во наше име. Сметаме дека со тој закон не се решаваат клучните проблеми, се отвараат нови. И самиот начин на кој што се водеше квази дебатата за овој закон и целата борба што ја водевме веќе 8 месеци покажува каков однос имаат оние што го предлагаат кон медиумските организации и кон новинарите во оваа земја.